Градоначалникот Славчо Чадиев денеска со факти и документи ја бранеше оправданоста и законитоста во изградбата на кружниот тек на влезот во Велеска и Костурницата. Пред медиумите презентираше вкупно 15 документи, решенија за градби, геодетски елаборати, сообраќени проекти, извештаи на надлежни институции и ревизии. Јавно на увид ја предаде целата документација од почетокот до крајот на изградбата на кружниот тек. Чадиев ги повика надлежните да го проверат работењето, ако има нешто незаконско, да сноси одговорност, но истото важи и за опозицијата која обвинува според него без никакви аргументи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 документации од почетокот, од проектирањето до завршувањето на кружниот тек. Ако тука има незаконско работење, јас ги повикувам органите, нека проверат незаконското работење на администрацијата, меѓутоа и оние што обвинуваат, нека сносат одговорност ако не е така како што обвинуваат. Главната цел при изградбата на кружниот тек била да се зголеми безбедноста на сообраќајот на тој дел од градот. Предходно локацијата беше многу непрегледна и опасна за движење на моторните возила. Според Чадиев, целта е постигната. Но она што најповеќе ми дава за право да верувам во исправноста на овој проект е и податокот кој пред малку го добив од СВР Велес, дека, цитирам, од изградбата и пуштањето на употреба на кружниот тек, па се до овој момент не е регистриран ниту еден сообраќаен инцидент на кружниот тек. Ниту еден. До пред само 5 месеци, сообраќајните незгоди на овој потек беа вообичаена појава. Денешната реакција на градоначалникот следува по обвинувањата на советичката група на СДСМ дека кружниот тек под Костурницата е незаконски изграден. Според нив, општината немала обврска да го гради. Тој спојува регионални сообраќајници, па таа должност ја има јавното предпријатие за државни патишта. Социјалдемократите исто така посочија дека при изградбата не се почитувани процедурите. Се санираат ударните дупки на градските сообраќајници. Водата и мразот во зимските месеци уништија дел од асфалтот, па речиси невозможно беше да се вози. Деновиве се работи на подготовка за крпење. Се отстранува стариот асфалт, се проширува просторот за асфалтирање, пошто ќе следи и затворање на дупките. Од локалната самоуправа велат дека целиот овој процес ќе заврши многу брзо. Ние, значи, согласно завршените постапки, ги дадовме налози за крпење, санирање на популарно крпење по наше на оние места кај што може да се изврши крпење, а инаку за 15-ти на дена ќе почнеме со асфалтирање во градот, бидејќи е познат изведувачот во сегментот за асфалтирање, завршење тендерот за улици и патишта. Не очекуваме дека ќе има жалби на самата постапка, значи асфалтирањето треба да го извршува. Гранит оваа година го има добиено. Во исто време, со крпењето на дупките се обновува и хоризонталната сигнализација. Почна одбележувањето на пешачките премини, а ќе следи и одбележување на останатите знаци за сигнализација. Кога одбележувањето, не имаме годишен тендер за одбележување и за одржавање на одбележувањето со бојта им фирмата, и токму затоа они се должни, тој им трае уште 2,5 месеца, 3 месечини, договорот со нас во тој период да ги санираат, односно да ги реперираат, да ги повторат со одбележување делови на градот. Инаку од локалната самоуправа велат дека за 10-тина дена ќе почне и асфалтирање на предвидените сообраќајници. На почеток е предвидено да се работи на 6 локации. Механизацијата за асфалтирање најправен ќе почне да работи кај Башино село, но асфалт ќе добие патот од излезот на автопатот во правец кон мостот на реката Вардар. Секторот за внатрешни работи Велес е на дното во државата според бројот на регистрирани случаи на недозволена трговија со дрога и со оружје во минатата 2014 година. Така стои во годишниот извештај кој го изработи Министерството за внатрешни работи. Според бројките, во 2014 година Велешката полиција забележала 22 кривични дела кои биле поврзани со дрогата. Тоа е за две повеќе од претходната година кога имало 20.
но е за 2 до 6 пати помалку од другите сектори во државата, каде се регистрирани и над 100 вакви случаи. Секторот со седиште во Велес е најбезбеден кога е во прашање недозволена трговија со оружје и на таа табела е при дното. За цела година надлежните пријавиле само 6 случаи, што е далеку од просекот кој го има во државата. Инаку според податоците кои ги објави Министерството за внатрешни работи, а се однесуваат за состојбата од областта на криминалот во текот на 2014 година, СВР Велес е со најниска стапка на убиства, по едно на секој 10.000 жители. Од вкупната бројка на убиства, 4 се без разрешница, а помеѓу нив едно и од ова подрачје. Принцези, кловнови, вештерки. Ова се дел од маските кои денеска можеа да се видат во градот. Најмладите го одбележуваат денот на шегата 1. април. Јас оваа година се маскирав во кловен. Знаеш ли денеска кој ден? Да, денеска е денот на шегата април и лили. Сум маскирана во арапка. Од каде идејата за ваква маска? Па мене ваа идеја ми ја даде мама. Јас сум маскирана во пролет. Денеска знаеш ли што е? Да. Денеска е 1. април, денот на прелијадата. Кажи ми ти во што си маскиран? Во вештер. Во вештер? Кој ти ја направи маската? Мама. Централната манифестација за одбележување на 1. април се одржа во Младинскиот парк и организира локалната самоуправа. Преку музика и забава под маски, најмладите од училиштата и градинката се вклучија во Априлијадата. Годинава манифестацијата Априлијада го одбележуваме денот на шегата по склоп на Велес град на културата преку учество на ученици од сите основни училишта од градот, деца од детската градинка Димче Мирчев, ученици од посебното училиште Маца Овчарова, со тоа што сите учесници си имаат свој настап, своја точка преку кој што ќе го дадат допринесот во оваа манифестација. Се надевам дека преку насмевките и на детските лица ќе се забележи насмевката што се посакува во животот и секако она што го прави детството посредно и повесело. Шегувањето со најблиските денеска најмногу го практикуваа младите. Велат дека уште рано наутро се обиделе да ги излажат своите родители и другарчиња. Денеска е денот 1. април, денот на шегата. Дали се пошегуваат и со некој? Да. Со кого? Со родителите и сестрата. Ти поверуваа на шегата? Па, не баш. Јас излажав 4 наставнички и 5 другарчиња. Што им кажа? Па им кажа дека има скинато копчето и дека ми се извалкани панталоните. Со моите пријатели со домашните. Што им кажа? Што ги излажа? Епа, дека се доцнеле на работа повеќе. Ти поверуваа ли? Па да. Со мојото другарче Виктор. Што му кажа? Па го излажав дека... Му кажав дека има едно убаво маче тука и тој виде и јас му реков дека нема. Дали некој се шегуваше со тебе, дали ти излага некој? Да. Што ти кажа? Па, позади тебе има пајак. А имаше ли? Не. Манифестацијата Априлијада е традиционална. Годинава се одржува во склоп на проектот Град на културата. Локалната самуправа на сите учесници им додели признание за учеството. На стадион со весник или картон за да се седне, таа слика ќе биде минато, објектот добива нов лик, а работници од фирмата изведувач неколку дена се на терен, во тек е поставување на столчиња. Поради лошата состојба во која беше трибината, прво се бетонираат редовите, па потоа се врши монтажа на столчињата. До денешниот ден, работниците поставија околу 400, во наредните ќе монтираат уште 600. На тој начин ќе се дојде до бројката од 1000 столчиња кои вкупно ќе бидат поставени на главната трибина на стадионот. Инаку на објектот се работи забрзано, таму си работниците од Дервен кои ја уредуваат малата трибина и околината на теренот. Останува да се види колку градскиот стадион сега ќе исполнува повисоки стандарди за одигрување на меѓународни или пријателски надпревари. Од фудбалската федерација пред извесно време најавија дека со поставување на вештачка трева со 3 звезди, стадионот влегува во конкуренција за настап на сите младински државни селекции, но за тоа да се случи, потребно е да се реновираат со облекувалните и помошните простори,
токму таму ќе биде ставен акцент во наредниот период. Ова ни го потврдија и од раководството на јавното предпријатие Парк Спорт, кои стопанисуваат со објектот.